Почитувани, на 2 ноември сите заедно да го заокружиме бројот девет за финалната победа на ВМРО-ДПМНЕ во Аеродром, Карпош, Шуто Оризари и градот Скопје. Од оваа историска победа не делат само неколку денови. Со 33 освоени општини во првиот круг, водство во 21 од 27 општини во вториот круг и доминација во делот на советничките листи, ВМРО-ДПМНЕ и граѓаните заедно ќе ја потврдат промената што ја започнавме. Имено, во Аеродром победивме со околу 9500 гласови разлика. Во Карпош водиме со околу 1500 гласови. Во Скопје убедливо сме пред второпласираниот со над 60.000 гласови. Во Шуто Оризари, обединети, одиме кон пресврт и конечно враќање на довербата во локалната самоуправа. Советите се клучни за реализација на нашите проекти и визии. Имаме убедливо мнозинство од 15 советници во Аеродром, 11 во Карпош, 18 во град Скопје и четири во Шуто Оризари. За оваа победничка слика да биде целосна, потребна е вашата поддршка. Поддршка за проекти, за визии, за граѓаните. На 2 ноември во недела да ставиме печат на убедливите победи од првиот круг. За Дејан, Сотир, Ерџан и Орце. Да го заокружиме бројот девет.